Се конкретизираат активностите за во земјава да започне имплементирањето на пилот проектот за новата социјална услуга „Медицинска сестра во заедницата“. Македонска група составена од неколку градоначалници, од претставници на Министерството за труд и социјална политика, како и од Центарот за развој и едукација од Прилеп, веќе неколку дена престојува во работна посета на Австрија со цел запознавање и обука за оваа сѐ понужна социјална услуга и во нашето општество. Посетата е дел од проектот Трансакт, трансформирање на глобални социјални предизвици во реални локални активности. Проектот е поддржан од Австриското Министерство за социјални политики, здравство, нега и заштита на потрошувачи, а целта е да овозможиме медицинска нега за лица и семејства кои се наоѓаат во социјален ризик. Преку размена на знаења и искуства ќе ги проучиме успешните практики за нивна примена во нашата заедница, информира прилепскиот градоначалник Борче Јовчевски, кој е дел од делегацијата. Овој проект, кој беше најавен уште во септември лани, а чиј носител е Центарот за развој и едукација од Прилеп, треба да трае во наредните две години. Во нив ќе се работи на следењето на бенефитите и придобивките што ги носи оваа услуга, со крајна цел понатаму таа да стане достапна и преку релевантните институции на државата, односно Министерството да ги преземе финансиските импликации и оваа услуга да стане дел од системот за социјална заштита и услуги на ниво на држава. Да, тоа значи дека ќе имаме мобилни тимови со медицински сестри, дека во рамките на проектот со финансиска поддршка од проектот ќе се обезбеди и дополнителна опрема за во домовите и на лицата им би им обезбедиле и медицинска грижа, воедно физиотерапија, психотерапија, ќе имаме дополнително вработување на професионален кадар од овој тип. Инаку, сѐ помасовното иселување на младите од земјава во последниве години создава сѐ поголем број на возрасни и изнемоштени лица кои остануваат сами да се грижат за себе, иако повеќе не се кадарни за тоа. Со ваквите проекти ним им се овозможува да добиваат стручна медицинска нега во сопствените домови, а Македонија да се вброи во земјите кои прават голем исчекор напред во институционалната грижа за оваа категорија граѓани.